Започна изградбата на 4 регионални патишта во подготовка и започнувањето на петиот регионален патен правец. Во втората половина на август, на овој месец, се планира почеток на 5 рехабилитации на регионални патишта во Македонија. Така да вкупно 5 патни правци ќе има темелна реконструкција во вредност од 22 милиони евра, затоа што се работи за 70 километри пат. За Реканско-Дебарскиот крај започна со градба патот Маврово-Жировница-Дебар, кој во првата фаза вклучува изградба на делницата Ново село-Маврово, а потоа и продолжување на целокупната траса. Инвестицијата е вредна 8 милиони евра. Патниот правец, кој од особена важност за целиот овој регион, директно се однесува на стотина илјади жители. Во овој регион започна со градба и регионалниот пат Тетово-Брвеница-Чегране-Гостивар, инвестиција вредна 1,8 милиони евра, која од особена важност за целокупниот полошки регион и представува излегување во пресрет на барањата на граѓаните од таму. Започна и градежните работи на регионалниот патен правец Мокрино-Смолари, за што се инвестираат 1,6 милиони евра. И со овој патен правец значително ќе се олесни пристапот на граѓаните од овој регион, од причина што драстично ќе им биде скратено времето за патување. Од прилика за 6 месеци комплетно готов, ја пробиваме цела траса, нова. Овде има некој стар пат. Ама ова е земјен пат? Земјен пат го користат со трактори со потешка механизација. Сега го правиме и ќе направиме 4 километри. Да, и ќе направиме де факто ќе може циркулација на целото населено место. Под Беласица, да не мора да идат, они се цел круг прават до доле, за да испаднат таму. Многу е важно што до водопади ги се стига поефа. Они си имаат свој таму. Значи, сега долагате до Олешино, до водопадите, долагате на Мокренски зори, се враќате преку Ново село за Смолари на водопади. За 5 километри, за 4 вратиш... Еве, да магиите нека си кажат што нивно барање беше. За 5 километри, 28 километри. Таа е разлика. Саш за тие 5 километри. За тие 5 километри, одите 28. 28. Сакате за Старо Бунјарво да одите, за 5 до 7 километри, 28 километри. Од таму кружите? Да, добро. Ще се скрати нешто. Ние го видиме председателя на крај на година, обешуваме се. Следниот ден во Струмичко-Дојранскиот регион започна и градежните работи на уште еден регионален пат, патот Дојран-Николик, што представува исто така важен патен правец за овој регион, како за граѓаните, така и за индустријските капацитети лоцирани таму, но и за дополнителниот развој на туризмот. Со започнувањето на изградбата на овие 4 регионални патни правци, како и подготовката за почеток на градежните работи на петиот регионален пат, Битола-Ресен-Буково, практично се врши исклучително значајна инвестиција во подобрувањето на регионалните патни правци во сите региони на државата. Инвестициите се дел од вкупните капитални инвестиции на владата за подобрување на патната инфраструктура во државава.